да ги разигруваш, добро? Договорено? И поблиску, Андреј. Направи круг. Алекс, бегај, Алекс, бегај, Алексеј, бегај горе. Ајде силно. Прекуре го, Алексеј. Алексеј. Пази. Андреј, сигурен. Не лутай! Вратари! Излезе, излезе! Ајде! Прво учество на New Stars на Next Level, меѓународниот турнир овде во Охрид, со кои генерации доаѓате, ете какви се впечатоците вчера, нели, сместување, крстарење со брод, денес прв натпреварувачки ден. Да, значи вчера пристигнавме, одлично беше, децата се возеа со брод, имаше отварање на турнирот, прошета, организацијата е, да не речам, врвно ниво, многу екипи од Балкан има, меѓународни екипи, децата се дружат, се забавуваат, се натпреваруваат. Тука сме дојдени со четири генерации, 13-та, 14-та, 15-та и 16-та. Се надеваме дека ќе имаме позитивен резултат, меѓутоа најбитно е децата да се дружат, да се забавуваат и сѐ да биде во најдобар ред. Прво учество на Брера Струмица Next Level 2025, меѓународниот турнир во Охрид, со која генерација доаѓате овде? А вчера беше, нели, тој ривијален дел, крстарење со брод, денес прв натпреварувачки ден. Па, ние доаѓаме со генерација 2016, деца under 9. Беше прекрасно, деца има крстарење со брод. Организацијата е одлична, сите се среќни. Јас како тренер, за мене е големо искуство на ваков добар организиран турнир да учествувам и треба да уживаме само, ништо повеќе. Екипата на Ултрас Кидс со свое второ учество на меѓународниот турнир Next Level 2025, со колку генерации доаѓате овде, колку деца и ете како сте задоволни од првиот натпреварувачки ден? Добар ден прво на сите. Значи, ние како Ултрас Кидс, како нова школа, оформена во 2022 година, ова ни е наше второ издание и второ учество на турнирот Next Level. Доаѓаме, значи, со четири генерации, значи 2017, 2016, 2015 и 2014 година. Значи, задоволни сме од првиот ден, значи, како организаторите го имаат организирано турнирот, значи, ние со генерации, значи, што се 2015, 2016, сме, како да кажам, тие ни се малце подобри во самиот клуб и претендираме на највисок пласман во тие две генерации. Тоа не значи дека и 2017 и 2014 сме нешто послаби, меѓутоа играат помали деца во тие генерации за да ги добиеме за наредна година. Рековте, нова школа од 2022, да. Како прогресирате и колку деца членуваат во вашата школа? Па, околу 100, 120 деца имаме, значи најмалата генерација во нашиот клуб е 2019 година, најстарата е 2014, како носител 2014 ние во клубот. Значи, задоволни сме. Значи, задоволни сме од прикажаното, денешните резултати на 2016 година, значи, стартувавме со нерешено против Партизан Драчево, сега победивме против Бамби од Босна. Значи, одиме понатаму, нашите цели се највисок пласман. Роко, 14 спремај. Значи, како што и кажав, втора година сме по ред, значи, одлични услови. Охрид, нема ни потреба да се зборува за самиот град и за самиот, мислам, град, како фудбалски, така и во другите насоки. Значи, учествуваме со три генерации, 2012, 2014 и 2016. Секако амбициите се, нормално, котираме за едни од водечките места, да речам, како во групата, така и во самата завршница. Мислам дека 2012 е една од подобрите генерации, со неа сега отекуваме на висок пласман, секако и со 14 и со 16. Значи, ние сме екип Огнен. Кои се најјаки? Тетоли! Кои се најјаки? Ајде, машинки. Оди тука, една слика, една слика, дојди тука, дојди тука. Вас двајца правите што више дубину. А ти, Јоа, користите бочен страна се убацува. Значи, вас двајца користите бочен страна, убаците, вас двајца дубину правите, што више ваму убацува, да. Јес чул? Немојте вака.